Добро, втор пат го спомнувате од Бшко, на првото не ве прекинав, меѓутоа кој веќе два пати го спомнувате, значи сакате да потенцирате. Па затоа што УДБА е асоцијација. Авторот на ова сценарио не е центарот за комуникации на ВМРО да помага. Добро. Туку со одветната служба паралелна или аналогна на УДБА. Ако е УДБА, персонификација на силни, мокни, тајни служби, ако персонификација на силни, мокни, тајни служби во Македонија Сашо Мјалко, ако Бучковски се служи, како што велите, со удбашки методи, дали, не ми се извинам, оде Маша во удбашките методи на други. Дали сте му видели три пати на Бучковски? И дали Бучковски молеше на конгресот во Александар Палас да го ставите на пратенички листи? На Бучковски не сум видел дека ќе биде пратеник, а точно е дека имаше таква изјава на конгресот. Од негова страна. Дали е точно дека 2005 година, после добивањето на кандидатски статус, кога последен пат на анкетите СДСМ и во водство пред ВМРО ДПМН, му сугерирате на Бучковски дојде на предвремени избори, не ве послушува и влага во процес на продажба не само. Точно е дека после добивањето на кандидатскиот статус сметав дека веднаш треба се оди на предвремени парламентарни избори. Дали долговите на СДСМ беа 1,7 милиони евра? Не, долговите беа на СДСМ 1,5 милиони евра. Во Центар, со Васко Евтов, петок, 20 часот и 45 минути, на АЛСА ТЕМ Телевизија.